Добро вечер, вие сте во живо од куќа на фудбалот. Наш вечерашен гостин, советникот за спорт во владата на Република Македонија, поранешниот председател на Македонската кошаркарска федерација Даниел Димовски, ви благодарам што сте тука и веројатно помалку ви е чудно што пред вас и зад вас има лого на Фудбалската федерација на Македонија, но сега сте во позиција советник за спорт и од таа позиција и од таа функција ќе зборуваме вечерва во куќа на фудбалот. Ви благодарам што сте тука. Благодарам на поканата и поздрав до сите наши гледачи. Вие долги години бевте председател на Македонската кошаркарска федерација и од таа позиција се трудевте да ја тргнете политиката од спортот, но од сегашната како советник на премиерот за спорт се борите политиката низ институциите да биде еден од поддржувачите на спортот. Успевавте ли или успевате ли во тоа во оваа нецела година на новата функција која што имате во владата на Република Македонија? Принципите се тие, борбата трае, сепак нашата спортска фела е едно те исто. Правиме сериозни напори да политиката биде поддржувач на спортот, да не биде креатор, да не биде факторот кој што одлучува, меѓутоа да биде сериозен партнер во креирање на политики кои што навистина ќе донесат едно подобро утре на спортот, во креирање на политики кои што ќе донесат еден денар повеќе во спортот и пред се на спортистите да им го дадеме вистинското место во општеството. Тоа се теми кои што навистина вака се на добра мотивација и ми е големо задоволство што имам таа чест да бидам дел од тие промени. Кога се менува власта во Република Македонија, постојано, како природно да се наметнува потребата од мешање на политиката и во спортските федерации. Колку има вистина во тоа во оваа нецела година? Колку луѓето од владата, од извршната власт, имаат потреба или се мешаат во политиката на федерациите? Па можам одговорно да ви тврдам дека во моментов се случува еден апсолутно обратен процес од тој што беше во изминатите години. Ако јас сам бев дел од едно такво сценарио во кое што политиката навистина го покажа своето грдо лице во сите спортски федерации, не само во таа во која што јас членував, и навистина спортот со еден неприроден закон за акционерски друштва се откорна од спортистите и практички де факто се даде во рацете на политичарите кои што го имаа клучниот збор. Сега тече еден апсолутно обратен процес каде што почнувајќи од првиот човек во државата, премиерот Зоран Заев, па сите ние надоле, навистина искрено се трудиме да направиме едни услови во кои што ќе можат спортистите, спортските работници колку што можат повеќе да бидат самостојни во одлучувањето. Меѓутоа не смееме да испуштиме еден факт, бидејќи ние дојдовме на еден терен кој претходно премногу исполитизиран. Не е едноставно во една таква ситуација да воспоставите вистински правила на игра. Ама немате илузија веројатно дека сега од вас почнува се што е добро или ќе биде добро. Далеку од тоа, значи таа илузија мислам не враќа секој пат назад и тоа нешто мора да се промени. Мора да научиме дека секој пат да продолжиме од онаму каде што сме претходно стигнале и водејќи се од таа премиса, мислам дека во овој мандат спортот ќе биде навистина многу порелаксиран од тој аспект, а ќе биде многу поподдржан финансиски и организацијски од другиот аспект. Тоа е наша заложба, мислам како што одат работиве, ќе стигнеме до тоа што сме го зацртали. Пред еден месец во владата на Република Македонија се одржа работна средба за анализа на тековните состојби во спортот и предлог мерки и сугестии за унапредување на спортот. Така вие ја нарековте средбата на која присуствуваа представници на федерации, клубови, градоначалници, спонзори. И во воведот од вашето обраќање рековте ни треба вашата експертиза за да не потрошиме ни еден скапоцен денар во промашени проекти. Картите се наместени да направиме нешто добро, да не чекаме секој пат само некој од озгора да ги решава состојбите во спортот. И сега ова од озгора можеме да го протолкуваме по потреба. Вие сте црковен аналитичар и некој на кој Бог му помогнал да биде резултатски, можеби најуспешниот председател на Македонска спортска асоциација, полуфинале во Литванија.
Но нејасно од таа перспектива ми е местењето на картите. Не заради тоа што како човек посветен на црквата ги ставате во една реченица и картите и Бога, но велите картите се наместени да не потрошиме ни еден денар на потрошени, промашени проекти. Колку е продуктивен еден ваков општ заклучок за федерациите, па и за владиното тело за спорт, во насока да се мотивираат најголемиот дел од федерациите своите средства да ги трошат на продуктивни проекти, за кои подоцна од ваша перспектива може да кажете дека се промашени? Првата задача која што ја имавме, мислам дека во моментов се среќаваат и ја чувствуваат сите спортски работници дека де факто има повеќе пари за спорт. Значи на секое поле од сите младински школи, ако земете и клубовите, веќе во моментов чувствуваат првите резултати ги чувствуваат да има повеќе средства. Главните резултати кои што ги очекуваме се од септември натаму, која што ќе влезе ваучерскиот систем, кој што веројатно подоцна ќе го допреме, каде што навистина сериозни средства ќе се впумпаат во спортот. Колку и да се, ќе бидат многу повеќе, значи јас мислам дека ќе го дуплираме, можеби и триплираме претходниот буџет за спорт што беше намен. Тоа сепак се средства кои што мора многу внимателно да ги потрошиме. Токму тоа беше мојот апел од средбата, бидејќи ни треба сериозна експертиза да направиме вистинско рангирање и евалуирање на проектите кои што ќе ги поддржиме, да не ни се случи да повторно потрошиме средства кои што ќе бидат непродуктивни. Ние таков луксус веќе немаме. Ние мора секој проект да ни биде издржан. Непродуктивна беше, например, Европската круна на Вардар во ракомет? Влегувањето на Вардар во Лига на шампиони? Значи, тоа се убавите примери кои што ја сакам да ги поддржам и мислам дека нема човек во држава кој што нема да ги поддржи. Меѓутоа ќе се сложите со мене дека градење на спортски сали и стадиони кои што денеска служат за напасување на добиток и спортски сали во некои приградски... Од инфраструктурата започнува се, па и секој резултат. Да, меѓутоа да изградите спортска сала во приградско место, едно во источниот дел од нашата држава, каде што во моментов, за жал, имаме иселеност од младо население 99% и вкупно има 6 луѓе помлади од 40 години, и вие да изградите спортска сала, по мене, ако ништо друго е промашен проект од аспект на локација. Значи, истата спортска сала, доколку би била на некое друго место, доколку би била со некои други содржини, веројатно би бил успешен проект кој што денеска би ни допринел да на него градиме понатаму. Тоа се тие промашени примери кои што ние мораме да ги искористиме, ако ништо друго, барем да научиме каде се грешките. Такви има, значи, не би сакал да го потрошиме драгоценното време на тие примери, меѓутоа, сепак мора да научиме од нешто дека тој денар, што го викаме скапоцен спортски денар, мора да ја најде вистинската адреса, доколку сакаме да имаме вистински резултат. Споменавте ваучери за спортски тимови, за екипи. На што конкретно мислите? Например, ако е Вардар во Лигата на Европа, зборувам за фудбалскиот клуб, ќе му дадете ваучер од 500.000 евра за да купи 3 вредни фудбалери со кои утре може да се бори повторно за место во Лига на Европа, или ракометарите на Вардар да купат или да платат дел од екипата за да игра Лига на шампиони, Final Four и другата година? Ваучерскиот систем е токму наменет да дојдат што повеќе средства во рацете на спортските клубови, меѓутоа со идеја да се надмине една голема небулоза и неправда која што беше со претходниот систем. Со ова се уште актуелно законско решение за законот за донации и спонзорства, практички сите средства беа концентрирани и насочени према еден субјект. А се останато што е од македонскиот спорт практички беше оневозможено да дојде до тие средства. Мислиме дека со една правилна и правична распределба на тие средства, почнувајќи од базата, од оние клубови кои што произведуваат играчи, значи вистинскиот македонски производ, па се до оние кои што се перјаницата на македонскиот спорт, вклучително и спортското друштво Вардар во сите своји клубови, треба да најдат место и адекватен третман од државата, и впрочем тоа ќе биде и стратегијата која што ќе биде начин како да се дистрибуираат средствата и да стигнат до секоја адреса. Зборуваме за еден вид
надградба на законот кој што го донесе минатата власт, се однесуваше преку данокот на добивка, да може да се пренасочат средствата на спортските асоциации или клубови? Решение кое што рака на срце најде на многу позитивни работи, па дури од јавноста. Надградба може би е добар збор, иако ќе има сериозна ревизија, начинот на распределба ќе биде целосно различен, техниката на распределба ќе биде целосно различна од таа претходната и се надевам дека и резултатите ќе бидат многу страни и поповолни. Меѓутоа, тоа е еден закон кој што е добар, кој што е донесен, кој што сепак овозможува една рамка и како што претходно кажавме, се она што е добро планираме да го надградиме. Не планираме секој пат да почнуваме од почеток. Сериозни зборови излегуваат од вашата уста сега кога е во прашање помошта на екипите за спорт, бидејќи од ова што сега го слушаме, произлегува дека државата ќе биде главниот финансиер на тимовите, на екипите, ќе им наметнува условно правила на игра на компаниите кои што функционираат во Македонија да вложуваат во спортот и во спортските клубови. Не, ќе ве коригирам, државата нема да биде главниот, значи државата ќе се одрекне од еден сериозен приход, тој е од данокот за добивка, бидејќи ќе се одрекне од тој данок, тој ќе биде данокот од кој што ќе се алиментираат ваучерите, меѓутоа ваучерите понатаму ќе бидат дистрибуирани во рацете на сите успешни компании кои што имаат обврска за плаќање данок од добивка, што значи ќе имаме една синергија помеѓу спортските субјекти, успешните компании и државата како дел од целата таа приказка. Јавноста може да го свати тоа ако работнички, например, добија најголем дел од средствата, како миленик на некој од власт или на Даниел Димевски, затоа што ќе потроши најголем дел од средствата, ќе добие најголем ваучер. Па токму системов е овој кој што ќе го невозможи токму тоа. Значи нема да има повеќе биленици никој. Ваучерскиот систем ќе базира на пласман и ќе базира на критериуми. Самиот пласман кој што еден клуб ќе го оствари, зависи дали ќе се најде во прва, втора, трета или четврта категорија. Самиот пласман него ќе му гарантира одреден износ на ваучер кој што ќе биде еднаков за сите оние кои што ќе имат ист третман, ист ранкинг. Така да во принцип токму овој систем ќе го невозможи она што претходно беше правило. Милениците да добиваат се, а сите останати ништо. Сметате дека компаниите на вистински начин ќе ја прифатат оваа ваша мерка? Па еве, јас сум меѓу другото и приватен стопанственик. Ако вие имате прилика... Ама од вашиот данок на добивка не вложивте досега ниту еден денар, да, или не? Вложив. А ако ви имате прилика да собствената добивка ја лоцирате, дали ќе ја лоцирате директно во буџетот или ќе ја лоцирате делот тоа во спортски субјект, кај за возврат ќе добиете, ако ништо друго, една сатисфакција дека сте направиле едно добро дело, едно општествено корисно дело, мислам дека голем дел од компаниите ќе ја изберат оваа втора опција. Имам филинг да че наши политичари подичи још еден револвинг кредит како би in-house методом осигурали clean start након спин-офа, али факт дет, увек можеш договорити кофе со френдом или ланч бару и отичи на неки ивент или ланч, тако ти бране да будеш cool и free. Сретен 21 велјаче, Меѓународни дан материнскog језика свима кој слави. Овој вовет од еден колега од Хрватска, како дел од една комплексна, а во суштина тема која е од позиција на сила и све по закону, па заграби поштено, може да биде решена многу едноставна. По закон. Во Македонија најгледаните спортски содржини се емитуваат, ги гледаме, ги слушаме на српски и на хрватски јазик, но не и на македонски за кој толку многу се бориме. Зошто е толку голем проблем да им наметнете, повторувам, на операторите сите тие спортски преноси, па дури од македонски тимови и репрезентации, да се емитуваат, да се коментираат, ако ништо друго, на нашиот, на македонскиот јазик? Токму тоа беше и моето прашање. Моето прашање беше долго време поставувано до сите оние кои што претходно беа релевантни фактори, како е возможно да во нашава држава единствено остана уште спортските канали кои што одат
на странски јазик со странски превод, а знаеме дека тие се можеби најследени од страна младата популација која што преку другото, меѓу другото и преку ова го надградува сопственото познавање на сопствениот мајчин јазик. Никој немаше одговор. Упорно инсистирам на таа тема, имаме добра една тема за решавање, веќе е навлезена во завршна фаза. Ама веќе влегувате и вие во втората година? Да. Јас лично не. Јас неколку месеци сум на оваа функција. Меѓутоа, мислам дека многу брзо ќе дојдеме до конкретно решение каде што ова што вие го цитиравте ќе биде едно минато и едно сеќавање на едно време кое што навистина не сме успеле да најдеме за всходно да решиме едно прашање кое што е горливо не само за македонскиот јазик, бидејќи таму има една друга позадина, има позадина да една професија, вашата професија, спортски коментатор, практички почна да изумира, бидејќи спортските редакции веќе и да ги нема по повеќето телевизии, а индиректно најголема жртва е и македонскиот спорт, бидејќи се помалку го има, да не кажаме во фаза на изумирање. Ако немаме место каде што ќе гледаме македонски национален спорт, за неколку години ќе немаме ни македонски спорт. Ќе се сведе на некаков аматерски спорт, кој што де факто никој од нас не го посакува. И затоа оваа тема... Ама ви од било каква позиција во извршната власт не може да му наметнете на приватен медиум да емитува било каква програма, па макар било и од национално значење. Извршната власт не наметнува ништо. Законите се тие кои што ја регулираат сферата. Конкретно, два закони, и законот за македонски јазик, и законот за АВМУ, точно дефинира дека секоја програма треба да биде преведена, односно коментирана на изворниот македонски јазик кој што се емитува во Македонија. Така да, оваа тема е инсистирање на почитување на законските определби и подкрепена со една здрава логика и со една спортска аргументација која што практички нема алтернатива. Од тоа најмногу повредени веројатно ќе бидат операторите или тие кои треба да го понесат финансискиот дел од тој проект, меѓутоа вреди да се истурка, бидејќи на крајот на приказната не се работи само за јазикот, туку и за дел од новинарите кои што сега се сведени на едно, да не речам, ниско ниво. Бенефитите се огромни, а мислам дека и операторите на крајот од денот ќе имаат многу позитивен фидбек од сето ова, бидејќи очекувам дека мерката ќе биде поздравена од сите, вклучително и нив. Најавивте дом на спортови на истата таа седница на која што беа собрани сите спортски асоциации и луѓе од спортот. Сериозно мислите да ги вдомите федерациите кои немаат свој дом, своја куќа? До крајот на годината ќе биде избрана локацијата, завршен проектниот дел, очекувам можеби и ставени темелите на идниот дом на спортови. Тоа е една од слабостите кои што ги мачи сите федерации, исклучиво фудбалската која има таа привилегија да има свој дом, сите останати се без свој дом, се кирајџи, повеќето од нив и со некои извршни решенија за иселување, и вие ако немате елементарни услови за работа, не можете да очекувате ни квалитетна работа, ни врвни резултати. Таа една неправда која што ја имаше спортот, кој што де факто третманот му беше многу слаб за сите овие години, мислам дека ќе ја исправиме и ќе имаме прилика заедно да учествуваме во отварањето на тој дом на спортови многу скоро. Зошто постојано велите слаби ни беа резултатите во спортот во изминатите години? Па ние игравме полуфинале на европско првенство. Вардар стана европски шампион во ракомет. Жените од Вардар играат трета сезона на Final Four. Вардар влезе прв пат во Лига на Европа. Ја не се сеќавам дека реков дека ни беа слаби резултатите. Ја ќе се сложам со вас дека спортот во држава како нашата ги има достигнато звездените височини. Во многу малце други области можеме да се пофалиме во успеси како во спортот. Така да
ќе се сложам со вас, тоа Го не се сваќаат тоа значење предпоставените во владата во која што сте сега, не се заинтересирани толку многу за спорт? Па јас мислам дека го сваќаат и дека пракса ќе биде да оние кои што ја раководат државата бидат рамо до рамо со спортистите и кога ќе се градат резултатите и кога ќе се доживуваат неуспесите, а не да бидат само декор за сликање после врвен резултат. Ако имаме таков пристап, ќе имаме и вистински резултати. Ви пречи бирократскиот модел на функционирање, бидејќи за една обична работа, ова искуство, ви требаат потписи од, не знам, десетина луѓе од Искрено ми неколку пречи, сектори? искрено ми пречи, многу ми пречи, бидејќи е многу различно од она на кое што сум лично научен да функционирам, меѓутоа тоа е поле на кое што треба интензивно да се работи. Ова да го сватиме како ми недостасува работата во Македонската кошаркарска федерација, например? Па, тоа е една убава приказна која што е длабоко всадена во мене, иако ви кажам дека сум индиферентен према тоа, нема да бидам искрен. Мислите дека тешко ќе се повтори таков резултат во било кој спорт во Македонија? Тешко да се повтори е песимистичка прогноза, меѓутоа ако бидеме реални, ќе треба многу да се наместат картите и навистина да имаме многу среќа и истрајна работа за да дојдеме до повторно еден таков резултат ако збориме за кошарка. Меѓутоа во другите спортови очекувам дека секој еден ќе ги доживее своите звездени моменти, кој порано, кој подоцна. Најавивте изработка, изготвување на 10 годишен стратегиски план, кога е во прашање спортот и поддршката од владата. Веројатно знаете кои ќе бидат клучните аспекти на тој план. Акцијскиот план, овој кој што го презентиравме, беше навистина една длабока скена анализа на сите состојби, со предложени мерки како да се надменат, со тимови кои што ќе ги водат и со тајминг кога треба да се случат. Тоа е поидовната основа на која што стратегијата само ќе ги зацрта генералните правци. И тоа беше најмислениот дел од работата, бидејќи е теорија. Првичниот чекор е категоризацијата, вистинските критериуми кои што нас ќе ни ја изфрлат фамозната ранкинг листа на спортови и колективни, и индивидуални, и спортски достигнувања. Кога вие ќе имате вистинската ранкинг листа, тогаш ќе имате алатка да направите каде првенствено ќе дадете приоритет и каде повеќе ќе стимулирате, каде помалку. Ниедна земја во свет не може да ги стимулира подеднакво сите спортови. Секоја земја има своја приоритетна листа, каде стимулира повеќе, каде помалку. Тоа зависи од низа фактори. Тоа е првиот чекор кој што ќе биде многу брзо, ја мислам дека во следниот месец завршен, да веќе врз база на тоа се донесе понатаму и стратегијата со сите мерки каде ќе се движи македонскиот спорт. Јас се надевам дека ваучерскиот систем како мерка која што навистина може да помогне и да биде развој на македонските екипи ќе функционира. Тоа е нешто што го најавивте сега и може да биде од голема корист за македонските клубови, ама да профункционира и во пракса, да не биде само теорија, бидејќи видовме на кој начин функционираше данокот на добивка кој што го реализира дел од екипите, но минимална. Тоа е крупна мерка за која што се залагат и за која што јавноста, посебно спортските екипи, ќе ве држи за збор. Веројатно не бегате од тоа, иако постојано е ке. За неколку работи можам и лично да ви гарантирам и ми е задоволство вака во ваша емисија и да се обврзам меѓу другото. Ви бевте сведок еднаш како ви ветив и дека Македонија ќе игра за медал. Тоа е точно. Игравме за медал, малку верува тогаш, меѓутоа тоа стана реалност. Можам да ви гарантирам дека за некоја година ќе имаме и дом на спортови, дека оваа година ќе стартуваме и ваучери и дека многу од овие убави работи кои што ви ги кажам ќе станат реалност. Иако сте во куќе на фудбалот, бевте дел од игрите за председател на Македонската кошаркарска федерација пред некој месец? Петар Нумовски против Владо Илиевски? Значи, тоа беа шпекулации, бидејќи во ниеден момент не ја најавив мојата кандидатура. Јас сум прилично отворен човек кој што
доколку имаше потреба, тоа ќе го направев јавно. Ви кажав пред малку дека не ми е сеедно што и како ќе се случува во таа федерација. Меѓутоа и понатаму, тоа е спортот кој што навистина и донел многу радост на оваа држава. Се надевам дека ќе донесе и понатаму многу радости, така да сите случувања кои што се таму природно, нормално е сите нас да не тангираат, да не интересираат, да сме загрижени, да сме заинтересирани. Искрено се надевам дека македонската кошарка повторно полека ќе се најде на местата кои што ги имаше некогаш. Бевте дел од отворањето на сместувачкиот капацитет на Фудбалската федерација на Македонија, кога тука гостува Чеферин Марко Ван Бастен. Имавте можност да видите на кој начин се работеше тој проект. Колку таа федерација фудбалската може да биде пример за останатите кога е во прашање инфраструктурата и работата со децата, со академијата? Ако похвални зборови доаѓаат од еден Александар Чеферин и Марко Ван Бастен, веројатно тоа не е случајно. Па јас сум бил дел од една друга голема организација, тоа е ФИБА, и знам точно како функционираат тие организации. Она што ќе биде моја заложба да Фудбалската федерација како една богата организација биде во синергија со системот, значи да биде инкорпорирана во системот и кај што бенефитите кои што може да ги донесе во целата држава и вице версус од државата да ги добие федерацијата, треба да дојдат во една хармонизирана состојба. Моменталната ситуација е таква каква што е, дава предлог, дава простор за унапредување и тоа ќе биде мојата заложба, значи и таа федерација со сите ресурси кои што ги има да биде не само самата према себе насочена и затворена во себе, него да биде инкорпорирана во системот во целата држава и сите бенефити да ги ползуваат сите наши граѓани. Димевски, ви благодарам што бевте дел од куќа на фудбалот. Јас се надевам дел од овие заложби ќе станат пракса и ќе бидат чекор плюс за развој на спортот во Македонија, па и во секој град во нашата република. Ви благодарам на гостувањето. Благодарам на честа и ми е многу драго што вечерва првпат вака во живо и на вашите гледачи им овозможивме да ги слушнат од прва рака нашите замисли. Даниел Димевски беше гостин во куќа на фудбалот. Сега го гледаме прегледот на најинтересните моменти од надпреварите од 25-тото коло во првата македонска фудбалска лига. Мисијата да остане непоразен и да ја продолжи успешно борбата за опстанок, Скопје ја продолжи против најтешкиот можен противник, а тоа е лидерот Шкендија. На Железарница домакините тргна храбро и не се штедеа против големиот фаворит. Иако Ибраими ја имаше првата шанса на мечот, упати еден шут кој не беше голема закана за домашниот голман, а веднаш потоа Деснич голема можност, но неуспешен лоп. Радески се обиде атрактивно да го совлада голманот Стефановиќ со пета, не успеа, а потоа слободен удар за Бопасу, убаво изведен, прецизен, но интервенираше Дино Захов. Огромна шанса имаше Деснич сам пред голман. Повторно неуспешно, а веднаш по корнерот Усеини со глава непрецизно покрај голот. Последната шанса од првиот дел ја имаше Алими, исто така доста изгледна, но биеше над голот на Скопје. Во второто полувреме на Муслиу му се укажа можност по ова нафрлање на Ибраими со глава непрецизно, а потоа Петковски во обид да шутира, не сакајќи го пронајде Кофи, овој се фрли, но не успеа да упати удар. Нафрлување и за Шкендија, слободен удар за Ибраими, прво од подалеку, потоа многу поопасно од поблиску 25 метри од прилика брани Стефановиќ и во двата случаја. Скопје Шкендија остана без погодоци 0-0.
Работнички и Академија Пандев се сретнаа на теренот на комплексот Петар Милошевски во куќата на фудбалот, меч меѓу четвртата и шестата екипа во борба за излез во Европа. Први на голот се заканија фудбалерите на Работнички. Петар Петковски биеше покрај гол по еден корнер, а потоа Балдовалиев имаше 100% шанса со глава, но одбрани голманот Божиновски. Одлична интервенција. Повторно можност за Работнички, но немаше кој да го прифати овој центаршут, а потоа Вариловски неверојатна шанса на празен гол, се посрамоти, се сопна и не успеа да ја шутне топката, да ја прати во празната мрежа. Во 36-та минута дојде првиот гол на надпреварот. Стрелец Давид Атанасовски од далечина, убав шут, совладан, матиран беше голманот на Работнички. 1:0 за гостинот од Струмица во 36-та минута. Шансите продолжија и во второто полувреме. Сега Работнички имаше повеќе притисок да нападне, тоа го направи Ангелов покрај гол, но не запреа и можностите за Академија Пандев. Димов со глава ја погоди страничната мрежа. Во 62-та минута соборен Петар Петковски во 16-тникот на Академија Пандев. Пенал за Работнички, но Виктор Ангелов бие високо над голот. Пропуштена голема шанса за Работнички. Сепак дојде можноста за гол, ја искористи Шарковски во 69-та минута по една голема грешка на Димов во сопствениот 16-тник. 1:1 со голот на Шарковски, 69-та минута. До крај вредна за издвојување е уште оваа можност на Балдовалиев по корнер, но непрецизно со глава. Работнички, Академија Пандев, 1:1. Ренова и Шкупи го одигра најефикасниот надпревар во 25-тото коло од првата фудбалска лига на Македонија. Ренова го совлада Шкупи со 3:1 на свој терен. Уште рано во мечот резултатот беше отворен. Во 14-тата минута Стојановски беше прецизен на додавањето на Нафиу. 1:0 стрелец Владко Стојановски, а потоа асистентот на Фиу имаше обид, шутираше непрецизно. Стојановски покажа дека е расположен за игра, па се обиде и од далечина опасен шут кој заврши над голот, но затоа беше прецизен во 36-та минута, користејќи ја грешката на Благоја Лјамчевски во сопствениот 16-тник. Стојановски два пати прецизен за 2:0 за Ренова по првото полувреме против Шкупи. Во вториот дел, практично од првата можност за Шкупи посериозна, дојде голот за намалување. Стојковски, 51 минута, убав удар од далечина. Немоќен беше голманот на Ренова, 2:1, но кратко траеше радоста на скопскиот тим, иако Стојковски од мртов агол прво се закани. Во 57-та минута Незири пласираше убаво за 3:1, скратувајќи ги надежите на гостите од Чаир. 3:1 за Ренова, со овој погодок на Незири. До крајот имаше уште неколку шанси, но не се смени резултатот. Илиоски со глава, а потоа Незири од гол линија ја извади топката. Стојановски повторно се обиде, биеше со глава над гол, а во една контра Кадриу сакаше сам да заврши, биеше непрецизно. Ренова Шкупи, 3:1 е конечниот резултат на надпреварот во Тетово. Во дербито со најголема традиција во Македонија, Пелистер го пречека Вардар под Тумбекафе со притисок до освои бодови, бидејќи се бори за опстанок. Меѓутоа, надпреварот заврши 0:0
а Пелистер не покажа многу во првиот дел, напротив Вардар беше поконкретен, Блажевски имаше можност во 14-та минута, а потоа биеше опасно и во 27-та и во двата случаја голманот Петровски беше на место. Пелистер преку Наумовски се обиде, но непрецизно, над гол. Во второто полувреме Максимов влезе во игра, во својата прва шанса биеше многу непрецизно, потоа атрактивен момент Трифуновски сакаше со ножички да го загрози Гачевски, но не беше прецизен. И потоа Максимов во 67-та минута ја погоди стативата, одбиената топка дојде до Блажевски, овој го послужи Барсегјан, но недоволно силно за да се загрози голманот на Пелистер. Најсериозната шанса дојде во 94-та минута. Барсегјан со глава повторно брани Петровски. Пелистер Вардар конечни 0-0. Силекс ја пречека победа со императив за триумф, за 3 бода кои ќе му значат многу во борбата за Европа и успеа во тоа. Славеше со 1:0. Надпреварот беше тврд, немаше многу шанси, а од првата сериозна на надпреварот стигна и голот за водство. Една мешаница по прекин. Благоевиќ се истакна како најумешен и најснаодлив. 26-та минута Силекс поведе со 1:0 со голот на Благоевиќ, кој потоа се покажа и победнички. Се затвори тимот од Кратово, не ја дозволуваше многу на победа да се размавне, така што не покажа ништо при лепскиот тим во продолжение. Во вториот дел се обиде од далечина победа да смени нешто, но неуспешно. Сличен обид имаше и Антонио де Оливеира од Силекс, иако од поблиску, сепак непрецизно покрај и над гол. Интересен момент беше кога Гуцев за малку ќе си постигнеше автогол, но голманот Митровиќ беше присебен, а потоа од слободен удар еден проектил на Тимов брани гостинскиот голман. Тука некаде е заклучокот од овој меч. Силекс победа 1:0. Ви благодарам што бевте во куќа на фудбалот, го следевте разговорот со советникот за спорт во владата на Република Македонија, Даниел Димевски. Го видовме прегледот на најинтересните моменти од надпреварите од 25-тиот круг во првата македонска фудбалска лига. Гледајте ни следната недела во живо, 22 часот и 30 минути. Добра ноќ.